Денешниот ден означува значаен момент во стремежите за одржлива енергија. Со ова се означува почетокот на работа на првиот приватен ветерен парк во нашата земја, кој претставува доказ за иновативноста, посветеноста и соработката. Обезбедувањето електрична енергија од обновливи извори е високо на агендата и на Европската Унија, чиј пример го следи нашата држава, истакна од лице место евроамбасадорот Гир. Ми претставува огромно задоволство што сум со вас овде на отварањето на ветропаркот Богословец, првата приватна инвестиција во ветрена енергија во Северна Македонија, поддржана од Европската Унија. Се надевам оти оваа ваква приватна инвестиција во ветропаркот ќе биде вовед во уште многу инвестиции со чиста енергија и одржлив економски развој. Македонија има можности и изобилува со искористување на енергија од ветер, сонце и вода. Западниот Балкан има големи природни предности во делот на ветерна, хидро и соларна енергија и огромни можности за приватни инвестиции, надополнувајќи ги, надминувајќи ги инвестициите на ЕУ и останатите партнери. Ото Граф посочи дека ветерниот парк Богословец претставува значаен чекор кон воспоставување на обновливите извори на енергија како значителен дел од снабдувањето со електрична енергија во државава. Проектот е вреден 61 милион евра и е првиот приватен ветерен парк во земјата и може да се пофали со капацитет од 36 мегавати, способен да напојува со електрична енергија на 20.000 домаќинства годишно. Исто како што имам можност да имам каталитичка улога како инвеститор во остварување на ветрениот парк Богословец, германската влада и Европската комисија се каталитички инвеститори на самиот фонд. Веќе од оваа листа почнувате да добивате чувство за соработка и партнерства кои направи овој проект да се случи, а кои ќе бидат потребни за унапредувањето и распоредувањето на енергија во регионот. Овој проект го претставува претприемачкиот и иновативниот дух што сите ние треба да го имаме и наредните години да ги исполниме амбициозните цели во државата и да имаме свој енергетски сектор. Изградбата почна во 2021 година и во изминатиот период инсталира осум ветерни турбини на локацијата, напојувани од ротори со диаметар од 145 метри и со висина на јарбол од 102,5 метри. Овие турбини ќе имаат вкупен капацитет од 36 мегавати.